Избирачкиот процес во Штип помина без инциденти и неправилности. Тоа беше потврдено од страна на Општинската изборна комисија Штип, но и од страна на политичките партии. Од Општинската организација на СДСМ Штип упатија благодарност до сите граѓани кои на вчерашните избори гласале за нивниот кандидат за претседател. Избирачкиот процес се заврши во мирна атмосфера. Немавме некои поголеми или било какви инциденти по избирачките места. Уште еднаш сакам да упатам благодарност на граѓаните на општина Штип кои го дадоа својот глас за Социјалдемократскиот сојуз и за нашиот кандидат за претседател Стево Пендаровски. Задоволни од текот на гласачкиот процес беа и од Левица, како и од Знам. Децидни се дека неправилности не се забележани. Не се забележани некои поголеми неправилности, не се стигнати до нас такви информации. Она што го говореше претседателот Апасиев во текот на целата изборна кампања, дека левиот спектар конечно ќе го заземе Левица, тој се остварува. Да, доста сме задоволни, излезноста беше добра, се беше мирно, во најдобар ред. Сите избирачки места на територија на општина Штип беа отворени навремено во 7 часот наутро и затворени во 19 часот. Позначајни проблеми не се забележани ниту со УБИК апаратите.